Власта предводена од ВМРО ДПМН со своите проекти, односно експерименти, го доведе образованието пред колапс, и тоа како од квалитетен, така и од финансиски аспект. Еден од тие проекти, односно експерименти, е екстерното тестирање за учениците, наставниците и професорите. Резултатот од овој експеримент е травма и стрес за учениците и родителите, стрес и казни за наставниците и професорите. Екстерното тестирање не донесе подобар квалитет во образованието, туку напротив, донесе незадоволство кај учениците, родителите, наставниците и професорите. Тоа незадоволство пак доведе до формирање на средношколски, родителски и професорски пленуми. Сите овие пленуми, преку разни форми на дествување, вклучително и протестни маршеви, бараат укинување на екстерното тестирање. Овие протестни маршеви се организираат и покрај големите притисоци што се вршат на членовите на пленумите. Либерално-демократската партија ја повикува власта предводена од ВМРО-ДПМН да престани да му се заканува на учениците, наставниците и професорите и да им дозволи слободно да си го искажат своето мислење, затоа што сите закани упатени кон нив можат да бидат регистрирани, а за тоа некој може и да одговара. Многу пати сме кажале, а денес ќе повториме. Либерално-демократската партија презема обврска пред родителите, наставниците, учениците и професорите после победата на опозицијата на следните парламентарни избори да го укине екстерното тестирање.